Жално е што Уставниот суд денеска не се издигна од политичките води и со правни аргументи не разговараше за поднесените иницијативи. Истакна професорката по уставно право Тања Каракамишева, која смета дека денеска во Уставниот суд на трчање биле разгледани представките и ради реда биле поминати колку за во јавноста да се представи дека се почитуваат мислењата и на другите граѓани. Требаше секој уставен судија да се изјасни, да си го каже својот став во однос на сите правни аргументи кои што се наведени во извештајот на известителот судија, а тие беа сериозни, дека 4 од вкупно 7 елементи на одлуката кои што се утврдени во член 9 од законот не се исполнети, односно ги нема во одлуката за распишување на референдум. Исто така, сериозни беа прашањата кои што беа наведени од судијата Гошева дека имаме противуставна, неуставна одлука. Каракамишева направи паралела со слични случаи каде во другите европски земји уставните судови одредени договори и спогодби ги враќале назад, бидејќи биле во спротивност со законите на државите. Како пример таа ја наведе Германија, каде уставниот суд во повеќе наврати го враќал договорот од Лисабон затоа што не бил во рамките на германските закони. Додека дел од експертите по оваа тематика јасно велат дека Уставниот суд направил грешка со денешната одлука. Од владата пак не сакаат да коментираат за одлуките на судот. Владата нема да толкува одлуки на Уставен суд во ниту една ситуација. Тоа што го имавме ние за референдумот, го искажавме повеќе пати, сметаме дека тоа е највисокото демократско право на еден граѓанин во една слободна демократија. За разлика од денешниот молк на владата, вчера министерот за надворешни работи Никола Димитров истакна дека била голема одговорноста во овој момент, кое било тело, дури и уставниот суд, клучот да го зема од рацете на граѓаните.